ВМРО-ДПМНЕ не се враќа во собранието додека нема одговорност за приведувањето на пратениците, рече лидерот на најголемата опозициска партија Христијан Мицковски по средбата со лидерот на Дуја Али Ахмети. Во моментот како политичка партија не можеме полно со сиот свој капацитет да учествуваме во работата на собранието од математичка, но и политичка причина. Математичката е што 12% од нашата пратеничка група е во притвор, така што ние не можеме со сиот свој капацитет да учествуваме во рамките на парламентот, а политичка е, имаме сериозно нарушување на демократскиот амбиент во државата, а во таа насока, како што кажа и изминативе денови представници на меѓународната зеница, најодговорна е владата, односно владата е таа која што треба да подготви амбиент, во кој што амбиент би се чувствувале комотни опозицијата, за да може да бидат присутни во собранието. Двајцата лидери средбата ја оценили како конструктивна. Ова не беше средба за договарање, туку средба за честитање, изјави Ахмети по првата официјална средба. За законот за јазиците не се преговарало, туку секоја од страните си ги кажала своите аргументи. Ова не беше средба за договарање. Ова беше средба за честитање. Но се отвори како прашање и ние имаме наши позиции, ВМРО има своји позиции. Не дискутиравме за детали, ги аргументиравме нашите позиции, они ги аргументира нивните позиции, отприлика тука заврши дискусијата за конзенсус. Па не беа ова преговори за да можеме да кажеме дали бил секој на своето, него едноставно на таа тема ги аргументиравме нашите позиции, ние они нивните позиции, така. Час и половина за затворени врати, лидерот на опозицијата и председателот на ДУИ разговарале и за актуелните политички теми, за враќањето на довербата на граѓаните во институциите и за влез на што повеќе странски инвестиции. Опозицијата дала уверување дека ќе даде подршка на сите реформски процеси. Да имаме напредок во правец на имплементирање на реформите, тоа е од интерес и на мнозинството, но и од опозицијата. Да креираме позитивна клима за инвестиции, како и доверба кај граѓаните дека може да се живее во оваа земја. Ахмети по средбата рече дека се договориле со опозицијскиот лидер дека ќе ја продолжат интензивната комуникација, бидејќи во интереси на двете партии е стабилноста на државата и напредокот во имплементацијата на реформите.